Годинешната програма на Танцфест, како што кажа и Рисима, насловена како „Вкусот на танцот“, бројните премиери, претстави, но и новите содржини, меѓународниот натпревар за современ танц, проекциите на најдобрите филмски танцови остварувања, конференцијата за креативни индустрии, парада на танцот, ветуваат навистина богато и квалитетно јубилејно издание на овој фестивал, кој ќе биде навистина голема провокација и за нашата публика, но и за гостите од регионот, уметничките директори и менаџери од Европа и светот кои што ќе дојдат и ќе присуствуваат. Програмата ќе ја планираме повторно од 7 до 29 април. Ќе започнеме со недела на танцови филмови, Dance Screen. Тука ни е партнер Сине Days од Амстердам, најдобриот фестивал во моментов, кој што промовира танцови филмови, и ќе имаме избор на се што е најдобро на светско ниво, директно во Македонија. После тоа, значи, имаме гостување, очекуваме од Intro Dance компанијата, една од трите водечки компании во Холандија, настап. Потоа за прв пат Националниот балет на Марсеј, кој што има навистина едно извонредно значење како компанија и мислам дека ќе уживате во тоа што ќе го видите, и тоа е прв пат да дојде една голема, голема танцова компанија од Франција во Македонија. Се разбира, Ротердамската танцова академија, нашиот партнер од Холандија, со своја програма и она што значи неколку регионални компании ќе бидат застапени. Ќе имаме дури три премиери македонски, јас ќе споменам, значи тука ќе промовираме, се разбира, повторно ќе дадеме можност на младите кореографи, како што е Матеја Киселичка, која што е тука, меѓутоа ќе имаме и една хип-хоп претстава, во која што ќе се промовираат две млади кореографки, Ивана Балабанова и Ивона Попчевска. Потоа ќе имаме, значи, парада на танцот, која што очекуваме да го надмине бројот од 1000 учесници од цела Македонија.